Сивус Едукативниот и Развоен Центар наполни 10 години. Оваа успешна приказна гледана низ бројки вели 10 години развојна наставна програма, 75% стапка вработеност кај студентите. Повеќе од 30 вклучени партнерски компании во програмата и во 10 години повеќе од 5000 запишани и завршени студенти. Повеќе од 50 имплементирани проекти на студенти само во последните 5 години и повеќе од 200 реализирани пракси. Од 2017 година оваа успешна едукативна приказна функционира и во нашиот град во Охрид. Нашите претходни искуства, особено од Академијата за програмирање, ни сигнализира дека во Охрид постои навистина голем интерес за изучување на програмирањето и воопшто информатичките технологии. Имавме многу студенти од Охрид и многу често имаше апел за колку побрзо и колку поблиску ќе можеме да дојдеме, и тоа беше една од главните причини зошто првата практично надворешна канцеларија надвор од Скопје, Сивус Едукативен Центар, реши да ја отвори толку во Охрид и многу сме горди на тоа. Ова се случи 2017 година и од тогаш Едукативниот Центар прими 110 студенти по програмирање, кои што минаа низ оваа наша академија со навистина одличен успех. Многу од нив се приклучија и на тимот на тренери и продолжија заедно со нас да ја развиваат програмата. Така да оваа година ни е особено задоволство што само што ја отвараме кампањата за уписи на сите студии, на сите насоки на академиите на Сивус Едукативен и Развоен Центар и особено нели во Охрид, каде што во моментов тече актуелната академија за програмирање. Ги повикувам сите кои што се заинтересирани да дознаат повеќе пред се за нашите академии, да се информираат, а зошто и да не, да се одлучат за една атрактивна кариера во IT индустријата. Она прво прашање, што и колку е можно накратко да се објасни што Сивус Едукативниот и Развоен Центар представува и што всушност може да направите за развојот, за професионалната ориентација на еден млад човек. Сивус Едукативен и Развоен Центар годинава одбележува еден значен јубилеј, тоа е 10 години на пазарот на IT едукација во Македонија, но и во регионот. Од минатата година сме присутни и во Србија, во нашиот развоен центар, едукативен центар, кој што во моментот е сместен во Ниш. Убаво спомнавте, Сивус Едукативен и Развоен Центар се наметна и можам да кажам дека убедливо во моментов е лидер на полето на неформалната едукација во областта на информатичките технологии или информацијско-комуникацијските технологии. Овие 10 години направивме навистина значаен исчекор, и ако зборуваме во бројки, низ центарот до овој момент поминале повеќе од 5000 млади, па и не толку млади кандидати, луѓе кои што сакале да навлезат во тајните, ајде да кажеме, на технологијата, да лансираат кариера во IT, во индустријата за софтверско инженерство пред се мислам. Меѓутоа и многу луѓе кои што одлучиле дека сакаат да ја променат својата кариера и да запишат некој од нашите академии. Во склоп на Едукативниот центар работи и првата академија за технологија за деца, се вика ITING популарно, еднакованица од IT, и јас размислувам, затоа што идејата беше младите, најмладите, во случајов деца на возраст од 8 до 12 години, да научат да ја користат технологијата за добро или за решавање на некој конкретен проблем, некој конкретно решение. Така да, ако се земе сето ово во предвид, мислам дека нудиме едно навистина широко портфолио на
IT edukacija, IT консултантски услуги кои што можам нескромно да кажам за секогаш ја променија едукацијата на планот на IT во Македонија и од тој аспект сум горда да кажам дека револуционерна е нашата улога во овој дел. Што конкретно содржи СИВУС едукативниот и развоен центар? Кои се програми се дел од центарот, кои се академии и која е разликата всушност меѓу академиите и програмите? Убаво, многу убаво прашање, затоа што навистина во моментов да се биде некој кој што планира било каква кариера е навистина тешко од аспект на тоа дека од една страна изборот е многу голем. Меѓутоа, воопшто не се за занемарување афинитетите на еден човек, пред знењето кое што го има и многу важно, она што велиме комитментот или посветеноста, колку време сака на вистина да посвети за, да речеме, да се профилира во нека дадена област. Покрај програмирањето, кој што го спомнав во моментов како може би најбарана професија или професија број 1, па и најплатена професија, ако сакате, во Македонија, не помалку популарен е дизајнот. Сепак една малку поартистична, би рекла, дисциплина, која што исто така е важна во скоро сите сегменти на индустријата. И многу луѓе кои што дури и немаат толку силен афинитет кон технологија, знаат да се испробаат во дизајнот. Понатаму, мрежниот инженер, еден профил кој што во последно време се трансформира повеќе, би рекла, со оглед на тоа дека во овој дел технологијата повеќе мигрира кон клауд технологија, да кажеме, велам се трансформира, меѓутоа и понатаму е значаен сегмент и баран профил и во IT и во телекомуникацијските индустрии или компанији кои што работат во овој дел. Security specialist е една нова област, или инженер за сайбер безбедност, или ethical hacker, како што популарно го нарекуваме тој трак кај нас, исто многу интересна дисциплина, може би малку по-комплексна, и веќе ги спомнав дигитален маркетинг и data science, повторно два тренда кои што се многу силни и многу апликативни во различни домени. Така да изборот е голем, навистина. Она што ние можеме да го направиме за кандидатите е едно солидно, систематско, ајде да кажеме, кариерно профилирање со кандидатот, па и тестирање понекогаш, кои што исклучиво имаат за цел и функција да му помогнат на кандидатот, колку што може по-лесно, по-безболно да го направи овој избор. И се разбира, понатаму го водиме низ целиот процес на едукација и на многу интензивно менторирање. На пазарот на труд се појавија голем број на едукативни центри и самата IT сфера од час во час се развива, не од ден во ден. И ме интересира, предпоставувам и сите оние кои што се заинтересирани, би ги интересирало, што е она што ве прави поатрактивни како едукативен центар, меѓутоа и од друга страна, што е она што ве прави поразлични од останатите? Прво, СИВУС е големо име во областта на софтверското инженерство и брендот сам по себе носи не само тежина од аспект на компетентност на она што можеме да го понудиме, меѓутоа и едно ветување за се она што како провайдер, како обезбедувач на услуги ќе го понудите, дека во суштина ќе го остварите. Не е тајна дека нашата најголема компетитивна предност, ајде да кажаме, што најголемиот, ако не и целокупниот кадар, практично, на тренери, на ментори во академијата, се луѓе кои што активно работат во софтверската индустрија. Значи, тоа не се тренери и ментори по професија, тоа се по професија софтвер архитекти, проектни менаджери, сениор девелопери и така натаму. Значи, луѓе кои што секојдневно решаваат проблеми од технологијата. И на кого би му верувале повеќе, ако не на човек што секој ден се справува со овие предизвици во индустријата. Тоа е она што нашите студии ги прави многу интерактивни, многу актуелни, и едноставно ги
им помага на студентите и на идните, нели, вработени во индустријата, многу брзо да го почувствуваат тој процес на еве проектен циклус во софтверското инженерство, на пример. Се еден вид симулација на тоа што ги чека кога ќе, нели, здравје ќе влезат во некоја од компаниите како джуниор девелопер или како помлади девелопер. Значи, тоа е нашата најголема предност, би рекла. И исто така, многу силна фокусираност на личните потреби на секој поединец, бидејќи сите са различни, сите имаат различен мотив, различна динамика со која го совладуваат материјалот, некои имаат потреба од поголема помош, да кажеме, други пак се понапредни, имаат потреба од поголем предизвик и да се најде на вистина балансот, да се задоволи потребата на секој од тие студенти е голем предизвик за нас. Меѓутоа, мислам дека тоа е нешто што несомнено не издвојува од конкуренцијата, ајде да кажем. Ако ние годишно запишуваме, да речеме, 7-8 групи на Академијата за програмирање по 20 на луѓе, се трудиме максимално да направиме една распределба согласно нивните предзнања, како би можеле да имаат соодветна динамика во процесот на учење, и тоа е, мислам, многу важно за нас и уште поважно се разбира за кандидатите. Покрај својата опременост, успешноста на едукативните програми е загарантирана и од кадарот кој работи во овој едукативен центар. Како што веќе спомнав, најчесто станува збор за веќе докажани професионалци. Пред се ќе кажам, тоа се колеги од СИВУС, наши компанијата мајка, во склоп на која работат околу 500 IT професионалци во Скопје само. Луѓе кои што работат на светски милионски проекти, во секој случај, и луѓе кои што водат тимови по 20-30 луѓе и се разбира решаваат многу комплексни пред се технолошки прашања. Но јас би рекла и луѓе кои што сакаат да споделуваат знаење, тоа е многу важно за овој профил, бидејќи не очекуваме дека за еден врвен, да речеме, софтвер инженер, предизвик ќе биде само некаква парична или материјална компензација при пренесувањето на тоа знаење. Верувајте, ова се луѓе кои од срце го предаваат своето знаење, затоа што сакаат на помладите колеги да им отворат пат, да им помогнат да, ете, да влезат во тој свет на технологијата. И тоа е пред се на вистина луѓе од кои може да се учи, и сите ние како тим позади учиме секој ден. Колку академии може да се изучуваат во СИВУС едукативниот центар и што моментално може да се изучува во одделението во Охрид? 6 академии кои што во моментов ги имаме се Академијата за програмирање, ќе речам како една од најатрактивните или најпродаваните, најбараните академии. Исто така многу популярна последните 2 години Академијата за софтвер тестер или Quality Assurance, контрола на квалитет практично во софтверското инженерство. Значи, софтвер тестер е една повторна академија, многу барана во овој момент, особено од луѓе кои што не се толку длабоко навлезени во IT, кои што најчесто прават промена во кариера. Понатаму, Академијата за компјутерски мрежи со 2 насоки за security specialist или специјалист за безбедност и DevOps инженер. Исто така Академијата за дизайн со 3 насоки веб дизайн, графички дизайн и развој на игри или game development, како што ја спомнав, data science и дигитален маркетинг. Тоа се во моментов 6 академии кои што ги нудиме на нашите потенцијални кандидати. Во принцип годишно сме со капацитет да примиме околу 400 до 450 студенти вкупно, значи во текот на тие 10 месеци. А настрана од оваа бројка е Академијата за деца, каде повторно околу 60-70 кандидати годишно се пријавува. Значи, може да кажеме дека сме со тоа и најголемиот во моментов центар за IT едукација во Македонија. Дали овие академии, дали овие програми се наменети за почетници и дали е потребно некое предзнаење од IT или дизајн за сите оние кои што ќе се одлучат да станат дел од СИВУС, Едукативниот и Развоен Центар?
Не постои конкретна возраст која што е најсоодветна, сепак препораката е да се нашите студенти да се завршени средношколци, ајде да кажеме, со завршено средно образование, иако има интерес и од помали, талентирани, помлади, поталентирани луѓе, па горната граница нема горна граница, меѓутоа еве просекот е некаде околу 35 години, луѓе кои што веќе имаат некаква кариера, меѓутоа сакаат да ја надоградат или пак целосно да ја променат. Во принцип, нашата академија се рекламира како производ кој што ве води од нула. Значи, буквално почнувате од нула, од предзнања кои што сте ги стекнале во некакво средно образование, кое може да биде гимназиско, може да биде и некакво стручно образование. Затоа и програмата е толку интензивна, значи бројот на часови е навистина голем, тоа е интензивна и од аспект на динамика е интензивна, три пати неделно часови или предавања кои што се надополнети со многу вежби, кои што исто така на крај кулминираат со индивидуални и групни проекти, и многу од тие проекти се реални проекти на компании и наши партнери и соработници. Така да тоа е и одговорот на ваше прашање како станувате актуелни и конкурентни. Ние сме постојано во контакт со други компании, не само мајката фирма, значи не само Сивус, туку и други компании од индустријата кои што преку нас не само што ги изразуваат своите потреби, туку еве им помагаме рано да регрутираат и талентирани кадри кои што ќе работат на некои нивни проекти или ќе бидат ангажирани како практиканти во таа компанија. Така да сето ова ја прави комплексна, ќе речам од аспект на слушател и бара навистина посветеност. И ние ова го кажуваме многу транспарентно, дека ако навистина сакате да дојдете, може да тргнете од нула, меѓутоа од вас ќе се бара многу голема посветеност, фонд на часови, дури имаме и многу прецизни пресметки, колку тоа вас ќе чини во време, посветеност, индивидуална работа, значи настрана од официјалната едукација во училница, и доколку е некој спремен, тогаш да, заедно тргнуваме во таа некоја авантура, меѓутоа не сакаме да креираме лажни очекувања кај нашите студенти, не знам, дека за 3 или за 6 месеци ќе станат експерти кои ќе имаат над 1000 евра плата и така натаму, значи тоа е се во домен нели на маркетингот, многу сме фер од тој аспект и горда сум дека е тоа така, бидејќи тоа е на долг рок единствениот начин да го одржите квалитетот. На колку јазици се одвива самата настава? Сама по себе технологијата бара познавање на англискиот јазик, може би не премногу напредно, меѓутоа доволно за да може да се маневрира со сите тие поими, кои што најчесто и се на англиски јазик. Се разбира дека на македонски јазик имаме настава, тоа е вообичаено, меѓутоа фактот дека имаме студии на англиски јазик ни даде можност да се прошириме и регионално. Така да многу луѓе од регионот, еве да речеме Косово, луѓе кои што може би и потекнуваат од Македонија, но живеат надвор и не го зборуваат премногу јазикот, па дури и странци кои што можат слободно да се приклучат на некоја од академиите, да ја следат наставата целосно на англиски јазик, и на тој начин мислам дека сме и по-флексибилни и од јазична перспектива, ако може така да кажем. Предпоставувам кога ќе завршат студентите со академиите или со програмите кои што ги одбрале, добиваат одреден сертификат. Кои врати може да им ги отвори и каде овие сертификати се признаени? Така, во моментов академијата има свој сертификат кој што го издава на база на наставата реализиране и испитите кои што се случуваат во текот на академијата. Овој сертификат нормално не е формален акредитиран сертификат по примерот на нели високообразовните институции. Меѓутоа нашето искуство до сега и статистика покажуваат дека компаниите, IT компаниите, па и сите компании во земјава и надвор го прифаќаат заради фактот дека програмата е сериозно детална, обемна, и впрочем ние како суплемент на самата диплома
нудиме еден документ кој што многу дескриптивно објаснува кои се компетенциите кои што еден студент ги стекнал. Исто така, дел од академиите имаат и паралелно со овој наш дел кој што е внатрешно организиран, имаат и задолжителни индустријски сертификати, како што ние ги нарекуваме, така да речеме во делот на дизайн, Adobe е нашиот официјален вендор, светски, и тоа подразбира дека овие студенти полагаат дел од официјалните испити на Adobe, за кои што имаме и свој овластен тестинг центар. Така да, тоа е пак уште еден плюс, додадена вредност, ајде да кажеме, на таа наша диплома. Исто во програмирање тоа се Microsoft-ите на дипломи или сертификати и официјални испити на Microsoft. Понатаму EC Council е нашиот партнер во делот на security, значи безбедност, и тоа се пак, ќе речем, и испити и сертификати кои што директно глобалниот вендор ги администрира. Значи, ние сме на некој начин имплементатор на програмата тука и нивни партнер, но тој сертификат ќе го препознаат секаде во светот и ќе знаат дека е тоа стандардизираната настава или стандардизираниот курикулум. Голем дел од образовниот процес кој што СИВУС им го нуди на студентите представува и практичната настава. Колкава е и каква е соработката со компаниите во овој сектор и секако дали дел од самата настава е реализација на одредени конкретни и реални проекти? Веќе спомнав дека реалните проекти се задолжителни во наставата, најчесто доаѓаат во вториот семестар или при крај на студиите, тогаш кога студентите имаат веќе стегнато доволно знаење. И тоа не само знаење од аспект на технологиите кои што ги изучуваат програмските јазици, туку и од проектните методологии, како тоа се работи на еден проект, која е динамиката, кои се ролите во еден проект, што пак ќе рече им дава некаква предност од аспект на тоа да можат полесно да влезат во процес, во реален процес, производствен процес, ако се изразам така. Токму заради тоа, ние имаме отворен повик до сите компании кои што можат да предложат, да аплицираат со свој проект, за кој што или немале средства, или може би не бил на нивната листа на приоритети, и буквално да го понудат, а нашите студенти и нашите ментори да го сработат за нив комплетно бесплатно. Тоа е она што ние можеме да им го понудиме на компаниите. Од друга страна, јасна е и нивниот бенефит во целокупниот овој процес и оваа релација. Со самото отпочнување на тој проект кој што, да речеме, во просек трае некои 3 месеци, тие имаат контакт со студентите, значи можат да ги водат, можат да ги оценуваат, можат да ги регрутираат и така натаму, што е во интерес на сите страни. И мислам дека ова дава на вистина веќе една поголема зрелост и на студентите, и за нивната лична сатисфакција, меѓутоа и за нас е некој вид на индикатор до каде се тие на вистина. Па можеме потоа да се гордееме со тие 20-тина проекти, да речеме, со кои што завршува една година. Студентите во дизайн прават и редовна изложба. Во таа смисла, таму е малку поразличен концептот, понекогаш работат целосен брендинг за компанији. Многу често работиме со стартапи. СИВУС има и свој стартап акселератор, и стартапите се многу често нивни први клиенти, бидејќи тоа се мали компанији на кои им треба помош. И тоа е еден, буквално со тоа затвораме еден целосен внатре микросистем, екосистем на понуда и побарувачка, која што навистина се покажува како моќна алатка во тој процес на креирање на кадри за IT индустријата. Да, во овој процес многу често се случува ова, да студентите или едноставно се заљубат во некоја компанија, во некој работодавач, и обратно се случи некој заеднички интерес, и мислам дека тоа е најубавиот резултат и исход. Наши студенти сега веќе навистина имаат лансирано убави кариери, не само кај нас, туку и во странство, и тоа е нешто што навистина е гордост да го почувствувате, да го доживеете. Ние имаме и многу убава бројка на, ја нарекуваме, политика на препораки,
повеќе од 40% од нашите нови запишани се по директна препорака на некој наш студент предходно. Што пак зборува за таа доверба, која што многу, многу ни е важно да ја, да ја изградиме. Дали апликантите треба да носат своја собствена техничка опрема или вие го покривате тој дел од наставата? Центарот во целост е опремен со најнова потребна опрема, нели со солидна конфигурација, соодветно на насоката која што ја имаме. Многу студенти преферираат и своја опрема, тоа е во ред, ние им помагаме да речеме да ја сетираат, да се подготват. Понекогаш се случува студенти да немаат своја опрема, тогаш излегуваме во пресрет на тој начин што нашите мобилни компјутери, односно лаптопи кои што ги имаме на располагање, понекогаш знаеме да ги отстапиме, да ги позајмиме и така натаму. Едноставно сме многу флексибилни на таа тема. Веројатно имаме еден од најдобро опремените центри во Скопје со повеќе од 1000 квадрати. Простор кој што е опремен со компјутерски лаборатории, со поголеми училни, да речеме за организација на поголеми настани, работилници, тестинг центрите се исто така. Така да овој дел е повторно една предност. Спомнавте импозантни бројки, барем кога станува збор за бројот на студенти од самиот почеток на отварање на центарот и на ниво на нашата држава, меѓутоа и тука во Охрид. Колку сте задоволни од уписите и кои се сите оние поволности кои што им ги нудите, барем кога станува збор за покривање и за олеснување на решавање на оној финансиски момент помеѓу апликантите и помеѓу самиот едукативен центар? Уписите на академијата, на сите академии, се во моментов отворени. Всушност, отворени се во текот на целата година, затоа што се случуваат многу брзо промените, многу активности. Ние сакаме да бидеме флексибилни, да излеземе во пресред, така да отворени сме за уписи во моментот. Интересот е огромен. Ние понекогаш на 3 месеци пред стартот на учебната година сме целосно пополнети. Па потоа имаме проблеми од типот зашто нема место, не може ли уште една група и така натаму. Затоа апелот е секогаш побрзо да се реагира, побрзо да се пополнат апликациите или барем да се разговара со нас за да им ги дадеме потребните информации. Во однос на флексибилноста, флексибилни сме пред се затоа што нудиме неколку прагови на рани уписи, уписи кои што се случуваат понекогаш дури оваа година за следна година, можности за плаќање на повеќе рати. Од тој аспект гледаме на секој можен начин да излеземе во пресрет. Ја знаеме ситуацијата во Македонија, од друга страна го знаеме квалитетот на она што го нудиме и сакаме да се најдеме некаде на пола пат. Мислам дека од тој аспект задоволни се студентите. Оваа година беше особено тешка за сите, па имавме и дополнителни мерки за олеснување и за одложено плаќање и така натаму. Така да се трудиме навистина да бидеме, да одговориме на сите можности, барем на можностите на луѓето кои што стварно сакаат ова да го прават. За самиот крај од нашиот разговор, кои се најголемите предизвици со кои што се соочивте и со кои ќе се соочувате во време кога сите сектори се погодени од COVID-19 пандемијата? И колку сте задоволни од вашето функционирање во оваа измината година, за која што повторно ето ќе кажам беше една од најтешките за сите останати сектори во држава. Иако со COVID изградивме една комплетна инфраструктура и виртуелно и сега сме спремни на тоа поле. Имаше моменти кога оваа година во текот на нели во екот на пандемијата повеќе од 500 луѓе во ист момент беа закачени на нашите системи практично и наставата без проблем ја следеа онлайн од било кое место, а што беше предизвик велам, но беше и една добра вежба за нас побрзо да отидеме таму каде што веројатно иднината ќе не однесе. Предизвици ќе има дополнително многу. Може би најголемиот беше таа ментална бариера, која што моравме да им ја објасниме на студентите, дека
со овој трансфер практично во виртуелниот свет, дека нема многу да изгуби квалитетот на наставата на која што беа навикнале, нели, во текот на редовната настава. Ова се разбира е до некаде само точно, затоа што вистина физичкиот контакт го прави своето и размената на енергија и присуството на ментор кој е постојано до вас и така натаму. И мислам дека најголем предизвик и воедно најголем успех за нас беше што успеавме, речиси, идентично да го доближиме тој ние со изразот user experience, користејќи се, значи тоа искуство на слушателот, да го направиме што е можно по-автентично на она што им се случува во училната. Значи со многу интеракција, со многу геймификација, со многу настани на кои што може да учествува, со континуиран фидбек кој што треба да го дадат, оценка на самите тренери за процесот кој што го поминуваат, со воведување на асистенти, ментори кои што им помагаат и позадински, значи не само во тој официјален дел. И мислам дека тоа е најголемото достигнување и колку повеќе го усовршуваме овој момент, овој процес, толку поблиску ќе бидеме до она што го носат новите трендови, се разбира. Предизвици ќе има и понатаму многу. Втор поголем предизвик или предизвик кој што континуирано е тука се очекувањата, веќе ги спомнав. Пазарот на IT кадар е постојано гладен за нови кадри, за нови луѓе. И ветувањата се големи, како што веќе спомнав. Тоа е може би единствената индустрија која што во овој момент бележи кања сраст. Значи, извозот на IT услуги е пораснат некаде од прилика за околу 10%, што е навистина импресивно во ваква година. Сето тоа креира очекувања кај идните, нели, IT професионалци и луѓе кои сакаат да влезат во професијата и тие тоа сакаат да го направат што е можно поевтино и што е можно побрзо, нели? И ние сме тој медиатор на средина, што треба да ги задоволи потребите и на едните, и на индустријата да испорача квалитетен кадар, а на студентите, нели, да повторно да им понуди еден квалитетен процес на едукација. Ми останува да ви се заблагодарам за вашето учество и за онаа кратка лична карта која што ни ја презентиравте за Сибус Едукативниот и Развоен Центар. И ви благодарам уште еднаш и ви посакувам да ја продолжите оваа успешна приказна. Јас ви благодарам многу исто така. Сивус, едукативен и развоен центар. 10 години ги менуваме вашите животни приказни.